Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, пред нас во среда се важни избори. Избори на кои што секој од нас треба да каже во кој правец ќе се движи нашата земја. Понудените опции се видоа во двете целосно спротивставени кампањи. Од една страна, видовме оптимизам, јасен концепт, надеж, шанса и иднина. Покажавме дека можеме тоа да го правиме уште подобро и уште посилно. Од друга страна, имаме кампања во која што видовме мрак, црнила, омраза, недоличен хумор врз грбот на сопствениот народ, веќе видено минато. Тоа е разликата. Од една страна достоинствена кампања, со сите мерки на заштита од ковид, а од друга страна опасна кампања, со сите прекршувања на мерките и сите лоши зборови кои ги чувме од нивна страна. На 15 јули одлучуваме дали ќе растат платите и пензиите на граѓаните или ќе се полнат џебовите на луѓето на Груевски. Изборот е едноставен, но работата не е однапред завршена. Дали ќе одиме напред, зависи од секој од нас, од секој од вас. На овие избори, гласот за Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата е глас за сигурност. Гласот за ВМРО-ДПМНЕ е глас за враќање назад, за опасност од нов режим. Почитувани граѓани, не си ја потценувајте моќта, не си ја коцкајте иднината. Државата ќе продолжи напред само ако вие така одлучите. Само ако вие излезете на 15 јули и гласате на безбедни избори. Го бараме вашиот глас за нов, чист мандат, за да ги продолжиме добрите политики, за да продолжиме напред уште подобро. Да не ја испуштиме шансата што заедно ја создадовме за нашата татковина. Во среда, на 15 јули, да гласаме за да продолжиме напред кон развој, кон интеграција, кон економски раст и повеќе пари за сите. И конечно, кон правда. Тоа е вистинскиот, тоа е исправниот пат, сѐ друго е ќорсокак и неизвесност. Да гласаме за бројот 3, за СДСМ, за Можеме, да гласаме за најсигурната опција. Ви благодарам.